во рамки на манифестацијата Денови на Кочанскиот Орис в сабота од 17 часот и 30 минути. Од площадот до гледната сцена на Центарот за култура Бели Мугри ќе се изведе дефиле во кое ќе учествуваат корисниците на кочанските јавни установи за згрижување, воспитување, образование, спорт и култура. Децата од сите клонови на градинката Павлина Велјанова, учениците од основните и средните училишта, членовите на спортските клубови, Сдруженијата на граѓани и фолклорните ансамбли ќе се представат пред јавноста со својата лична карта и со најзначајните достигнувања. Во дефилето ќе учествуваат и жетварската убавица за 2014 година Јулија Крстева и незините две придружнички. Тргнувањето е од площадот Методија Андонов Ченто, а главното представување е пред мултикултурниот центар. Дефилето завршува на летната сцена на Центарот за култура, каде што ќе се одржи меѓународен фолклорен концерт. Се очекува на дефилето да учествуваат околу 1000 учесници од најразлична возраст. Целта на овој настан е атмосферата на чествување на манифестацијата Денови на Кочанскиот Орис да ја почувствуваат и активно да се вклучат во неа сите генерации од Кочани. Организаторот, Општина Кочани, ги поканува граѓаните да го проследат дефилето во чест на Оризот.